Руска медицина, брзо отстранување на камен и песок во бубрег. Обичното просо е пристапно, едноставно и навистина чудесно средство за лечење на бубрезите. Многумина тврдат дека просото им помага да заборават на проблемите со бубрезите. Во народната медицина се користи како природен лек за лечење на уролитијаза, создавање на камења во уриналниот тракт. Ефикасно ги чисти бубрезите, го елиминира песокот, го отстранува ситниот камен од бубрезите и бешиката, како и лечи циститис. Инаку, просото е една од најпознатите житарици кои поседуваат висока хранлива вредност и лековити својства. Ви предлагаме еден навистина чудесен и делотворен рецепт на руската народна медицина за лечење на бубрезите, кој ќе помогне при чистењето. Рецепт за отстранување на камен од бубрегот. Навечер една чаша просо измијте го во топла вода. Сипете го просото во голема тегла и внатре прелејте две третини тегли со жешка сварена вода. Преклопете и замотајте во нешто топло и оставете да преноќи. Наутро ќе забележите бела и матна течност во теглата. Тоа е вашиот лек. Сипете ја течноста во друг сад. Пијте во текот на денот без ограничување, во било која количина, кога и да посакате. Просото немојте да го фрлате. Сварете здрава каша и искористете ја за појадок. Една чаша просо, три чаши вода се варат 15 минути. Навечер подгответе нова порција за утредента, по истата постапка. Овој напиток треба да го пиете 10 до 15 минути. Резултат: после 10 до 15 дена камењата ќе се растопат и ќе излезат заедно со урината, а бубрезите ќе останат исчистени од песокот и камењата. Елиминирано е воспалението, обновени се ткивата на бубрезите и органите на уринарниот тракт. Оваа житарица не е скапа, а можете да ја пронајдете во сите продавници за здрава исхрана. Воведувањето на просото во својата исхрана ќе придонесе за здравјето на вашите бубрези.